Погледнете! Вау! Како таа ѕвезда што ја осветлуваше пештерата. А има уште еден чудесен настан што се случи за време на Христовото раѓање и е поврзан со таа необична ѕвезда. Се сеќавате дека во песната „Вечниот Бог“ се спомнуваа и некои мудреци? Да, да. Како тие што му донеле дарови на Господ. Токму така. Тоа биле тројцата мудреци од исток по име Мелхиор, Гаспар и Валтазар. Тие живееа многу подалеку од Витлеем. И веднаш штом ја забележаа необично светлата ѕвезда, веднаш започнаа да ја следат. А беа многу учени луѓе. Дури и знаеа да ги распознаваат ѕвездите. Во своите книги прочитаа дека треба да се роди некој многу голем цар и дека неговото раѓање ќе биде објавено со необична ѕвезда, дека таа ќе заблеска дури до нивната земја и ќе им го осветлува патот што ќе ги доведе до него. Така и беше. Но во еден миг ѕвездата застана во Ерусалим, на дворецот на еден многу лош цар по име Ирод. Мудреците си рекоа дека сигурно таму е оној кого го бараат. Затоа отидоа кај Ирод да го прашаат дали можеби тој знае каде е новородениот витлеемски цар. Уф. Каква само злоба во тој миг го опфати Ирод. Сиот потресен. Да не случајно некој друг му го заземе царството. Ги праша добрите мудреци каков тоа цар бараат, бидејќи таму немаше друг цар освен него. Тие пак, полни со добрина, сѐ му прераскажаа. И што направи тогаш Ирод? Исполнет со големо лукавство, тој реши да ги излаже тројцата мудреци од исток. Им рече дека новородениот цар ќе го најдат во Витлеем. И кога ќе го најдат, одкога ќе му се поклонат, да се вратат кај него назад и да му кажат каде е, за и тој да оди и да му се поклони. Лошиот цар не го бараше Христос за да му се поклони. Тој сакаше да го убие. Тој не можеше да поднесе да има друг цар освен него. А мудреците пак, бидејќи беа многу добри, не ни помислија дека тој има таква лукава намера и му поверуваа. Дури и со радост му ветија дека ќе се вратат и дека ќе му кажат каде е новородениот цар и ќе му ја исполнат желбата. Леле, не можам да поверувам. Кој би сакал да убие дете? Што му направи тој за да сака да го убие? Кутриот Христос. Ама не го уби. Неговиот отец го заштити. Само што излегоа мудреците од царскиот дворец, повторно ја забележаа необичната ѕвезда, која претходно имаше згаснато. Беа многу среќни, оти знаеа дека таа ќе ги одведе до оној кого го бараат. И тргнаа. По кратко време, ѕвездата застана токму над местото каде што се роди малиот Христос. И уште посилно засвети. И чудото да биде уште поголемо, ѕвездата од небото се придвижи кон земјата, за поточно да им го покаже местото на мудреците. Гледајќи го ова, тројцата патници многу се зарадуваа и застанаа пред младенецот Христос, кој зрачеше со посебна убавина. Веднаш сфатија дека пред ова дете, пред кое што стојат, иако е толку мало, во себе има чудесна големина и сила. Се поклонија пред него и за миг ги отворија ковчежињата да го даруваат овој мал, а сепак голем цар. Првиот мудрец му принесе блескаво злато. Вториот мудрец му принесе ливан, односно миризлив темјан, а третиот пак му принесе скапоцено миро. А што се случило со лошиот цар Ирод? Тројцата мудреци, откога му се поклонија и го даруваа Христос, тргнаа да си одат кон својата родна земја. Ама се сетија на ветувањето што му го дадоа на лошиот цар Ирод, дека ќе се вратат кај него да му кажат каде е новородениот витлеемски цар, за и тој да оди да му се поклони. И тргна да одат кон неговиот дворец. Но попат ги испревари ноќта, а ги завладеа и сонот. Решија малку да се одморат. Тогаш во сон, секој посебно го слушна истиот Божи глас, кој им велеше да не се враќаат назад кај Ирод. И така, кога се разбудија, откога си раскажаа секој еден на друг, сфатија за лошите намери на тој лош цар Ирод и тргнаа по друг пат да си одат за својата родна земја. Оф, добро е што скршнале, оти не сакам да помислам што ќе направеше злобниот Ирод. У, можеше и нив да ги убие. Деца мои, добар е Бог. Он не сака да се случуваат лоши нешта. Ама затоа ние треба многу да внимаваме како размислуваме и како постапуваме. Затоа што од нашите дела се раѓаат или добро, или зло. Слава на Бога во висините, а на земјата мир. Меѓу луѓето добра волја. Се сетив кој ќе биде најубавиот божиќен подарок.